Sailing, Дечињата денес создадоа празнична атмосфера и расположение низ гостиварските улици, најавувајќи го со песна Христовото раѓање. Поворката со околу 300 деца тргна од црквата Пресвета Богородица на градскиот плоштад, се движеше низ улиците Илинденска и Гоце Делчев и заврши во црквата Света Петка кај железничката станица. Децата ги символизираат ангелите, а на чело на поворката ја носеа Витлеемската пештера. Ги имаше од сите возрасти, дојдени да учествуваат во оваа возобновена православна традиција. Придружувани од свештено служителите од гостиварското архиерејско наместништво, со радост и со гордост ја пеа коледарската песна «Вечниот Бог». Ангелските гласови продолжија да пеат и во дворот на црквата Света Петка, каде беа дарувани со осветени крстови и подароци. Падниковата поворка во Гостивар се одржа по трет пат, настанот го организира Црквата Пресвета Богородица со благослов и поддршка на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Прославувањето на Бадник во Гостивар продолжува со вечерна богослужба и осветување на бадниковите гранчиња. Утре на Ден Божик, со утринската литургија во Светиот храм Пресвета Богородица, ќе чиноначалствува митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф.